моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Карпести базени. Пепа и Џорџ одат на морскиот брег со баба и дедо прасе. Пепа и Џорџ многу го сакаат морето. Оу, каде го снемало песокот? На оваа плажа нема песок, Пепа. Нема песок? Но ние сакавме да правиме замоци од песок. Пепа и Џорџ многу сакаат да прават замоци од песок. Ајде сега, Џорџ, немој да се вознемируваш. Постојат многу возбудливи работи кои можат да се прават на плажата со Како, на пример? Кога морето се повлекува, остава мали базени со вода меѓу карпите. Тоа се ве солени морски базени. А, и во секој карпест базен има нешто посебно што морето го оставило зад себе. У, гледам нешто што светка. Тоа е паричка. Уау! Можеби е од некое пиратско богатство. У. Ајде да направиме колекција од сите работи што ќе ги најдеме. Да. И ќе ги ставиме во кофичката на Џорџ. Какво изненадување не чека во овој базен? Во овој нема ништо. Секогаш има нешто, Пепа. Види одблиску. О, има нешто. Да, тоа е... А, краба! Крабата го штипе прстот на дедо прасе. Оу! О! Лош, господине краба. Види, Џорџ, господинот краба оди странично. Џорџ се преправа дека е краба. И Пепа исто така сака да биде краба. Ние сме неумни краби. Штип, штип, штип. О, помош, две неумесни краби се обидуваат да ме штипнат. Штип, штип, штип. Ние сме неумни краби. Штип, штип, штип. Хо-хо-хо. Иш, иш, неумесни краби. Вратете се назад во вашите мали карпести базени. Да, хајде да прегледаме уште карпести базени. Што гледаш? Морска школка! Можеш ли да го слушнеш морето во неа, Пепа? Како мислиш? Ако ја ставиш школката на уво, можеш да го слушнеш морето во неа. Вау! Можам да го слушнам морето! Ја сакам мојата морска школка. Џорџ, можеш ли и ти да најдеш морска школка? Школка! Тоа не е школка. Пепа е во право, тоа не е школка. Џорџ нашол фосил. Што е фосил? Фосил е остаток од некое животно кое живеело многу одамна, уште кога имало диносауруси. Диносаурус. Карпестите базени се многу забавни. Да, забавни се за нас, ама не и за оваа малечка риба. Риба? Каде? Оу! Сирота мала риба. Таа е заробена. Оу! Малата риба вели дека сака да се врати назад во морето. Можеби можеш да ја спасиш со твојата кофичка. Да. Пепа ја спасува малата риба со својата кофичка. Не грижи се, госпоѓо риба. Наскоро и ти ќе бидеш назад кај своите другарчиња. Чао, госпоѓо риба! Чао! Ги сакам карпестите базени.